На нашата тастатура од лаптоп или некој друг тип на компјутер можеме да заприметиме дека има копче FN. За што служи ова копче? Ова копче служи за контролирање на функционалните копчиња на нашата тастатура, кои што ги има од бројот FN се до F12. Значи, ова копче ја има функцијата како копчето Shift, кое што го употребуваме многу често во нашата тастатура. Е сега, ќе започнеме со F11, односно F12. F12 ни служи за да го зголемиме гласот на нашиот компјутерски систем. F10 служи, односно F11 за намалување, значи се притиска F11 и FN, намалуваме, со FN и F10 скроз го исклучуваме гласот, за да го вклучиме пак кликаме на него, го враќаме. FN и F9 ни го овозможува појавување, односно F8 и FN ни го појавува менито, кое што е за поврзување на компјутерот со прожектор, односно за прожектор, каде што можеме да го гледаме само екранот на нашиот компјутер, да направиме дупликат од екранот, да направиме продолжување или само да прикажува на вториот монитор доколку го има. FN и F7 за да си го исклучиме екранот. Пак F1 и F7 кликаме за да се врати. Со FN и F6 ја зголемуваме светлината на екранот, а со FN и F5 ја намалуваме. FN и F2 служи за да се пушти airplane mode и за да се исклучи, а F1, односно FN и F1 служи за да го направиме мониторот во sleep mode.